Добро вечер, Дневник во 22 часот. Во него ќе гледате. Воведена кризна состојба на северната и јужната граница поради мигрантите. Новинарите само со акредитација ќе може да ги следат седниците на Советот. Ромски јазик – изборен предмет во наставата. Ќе се зголемува безбедноста во собраќаот пред училиштата. Владата на вчерашната седница одлучи да прогласи кризна состојба во јужната и северната граница поради состојбата со мигрантите. Кризната состојба значи засилување на контролата на граничниот појас, војската да спречи евентуални закани по населението во пограничните места и да обезбеди похуман третман на мигрантите кои бараат азил. Владата на вчерашната седница донесе одлука за прогласување на кризна состојба во регионот на јужната и северната граница, со што согласно правните прописи се отвара можност за соодветен ангажмани на армијата на Република Македонија. Заради изголемениот притисок на јужната граница и се поголемиот интензитет на балканскиот мигрантски коридор, било проценето дека е неопходна дополнителна зголемена и поефикасна контрола на граничниот појас каде се регистрирани масовни и легални преминувања од грчка страна. Ангажманот на армијата очекуваме да даде резултат во две насоки. Прво, да се зголеми безбедноста и спокојството на локалното население и второ, да се обезбеди посеопфатен пристап во третманот на лицата кои изразиле намера да бараат азил, согласно капацитетите и препораките на конвенциите чии потписник е Република Македонија и кои се трудиме доследно да ги почитуваме, соопштуваат од МВР. За постапување по одлуката на владата ќе биде формиран главен штаб при Центарот за управување со кризи, кој треба да го изготви акцискиот план и да ги реализира предвидените активности. Колку за илустрација за ситуацијата со која се соочува земјата и изголемениот притисок на јужната граница, во изминативе 24 часа издадени се потврди на вкупно 1327 странски државјани за искажана намера за поднесување на барања за признавање на право на азил. Според државјанството на лицата на кои им се издадени потврди, најбројни се државите на Сирија, Бангладеш и Пакистан, додека другите се во помал број. Вкупно во овие два месеци, откако стапија на сила измените за Законот за азил, издадени се потврди на вкупно 41.414 странски државјани. На ниво на држава ќе се основа акционерско друштво водостопанство. Огласот за извршниот директор е објавен, а заинтересираните имаат можност да се пријавуваат до крајот на месецов. Од октомври водостопанство Кумановско-Липковско поле ќе стане подружница на државното водостопанство. Од октомври ќе профункционира Државна водостопанство. Донесена е одлука за основање и функционирање на АД водостопанство на Република Македонија, кој ќе има клучна задача во делот на спроведување на структурните реформи и програмата на владата, како и инвестиции на водостопанството. Објавен е и оглас за извршен директор на акционерското друштво. Сите заинтересирани може да се пријавуваат до 31 август на огласот, кој има за цел да отвори можност за што поголем број кандидати кои имаат искуство во областа од градежништвото, финансиите, земјоделството или правото, велат надлежните. Клучните задачи на извршниот директор ќе бидат да ја организира и да раководи со работата на Државното водостопанство, да предлага работа и програма, да ги извршува одлуките на собранието на друштвото и да се грижи за нивното спроведување. Со самиот старт на работата на АД водостопанство, водостопанските предпријатија кои постојат и водните заедници кои се уште се актуелни ќе бидат затворени. Целата инфраструктура што е во нивна собственост ќе премине во целосна надлежност на новото водостопанство. Водостопанските предпријатија пак кои имаа за цел да менаџираат со хидросистемите и водостопанската инфраструктура, како каналите за наводнување и одводнување, ќе функционираат како подружници и секој раководител ќе има обврска во делот на регионот за кој е надлежен да доставува програма и да изврши добро планирање. Ова се однесува и на водостопанство Кумановско-Липковско поле. Раководните лица во Куманово, освен што потврдија дека со формирање на Државно водостопанство, Кумановското водостопанство ќе стане подружница, сметаа дека не се надлежни да даваат изјави за новината. Од друга страна пак јавното предпријатие Водовод го поддржува секој потек на владата кој што оди во насока на нормализирање на водоснабдувањето на Куманово, велат надлежните. Ми се надеваме дека конечно ќе имаме работа со разумни луѓе кои што ќе ја сватат ситуацијата во која што се наоѓа моментално град Куманово, дека ќе дојде конечно до унифицирање на цена на сирова вода на ниво на цела Република Македонија и дека цена на сирова вода ќе се гради врз основа на законска методологија, а не врз основа на желби и потреби на поединци од некои предпријатија. Значи, влада на Република Македонија има согледано дека
предпријатијата за водоснабдување кои што се јавно правни лица без било каков, без било каква контрола, апсолутно се контрапродуктивни и затоа ги става под еден единствен чадор за да може да се има контрола и да може законски да се работи. Според Законот за водостопанство, АД Водостопанство во рамките на подрачјето на действувањето може да врши снабдување со вода на комунално предпријатие за водоснабдување на правни лица за индустријски и технолошки потреби, вклучувајќи го и производството на електричната енергија, само кога системот тоа го овозможува, согласно проектната документација според која е граден под услови и на начин согласно со овој закон. Време трајањето на секој долгорочен договор за снабдување со вода се определува на период од 10 години, а по барање на заинтересираната странка, овој период може да биде и пократок, но не пократок од 5 години. Председателот на Советот на Општина Куманово, Максим Димитриевски, денеска се сретна со новинарите при што им соопшти дека од наредната седница ќе мора да се акредитираат доколку сакаат да ги следат седниците. Задолжителното пријавување за присуство на Советот, Димитриевски го оправдаше со воведување ред при сместувањето на новинарите и подобрување на условите за работа. Присутните новинари се согласија дека е потребно да им се обезбедат професионални услови за известување, но сметаат дека не може однапред да се одредува точниот број на новинари кои ќе дојдат на седниците поради карактерот и спецификата на нивната работа. Во иднина, кумановските новинари ќе мора да се акредитираат доколку сакаат да ги следат седниците на Советот на Општина Куманово. Оваа новост на новинарите денеска им ја соопшти председателот на Советот Максим Димитриевски, кој истакна дека ова се прави со цел да се надмине проблемот со недостаток на места за седење и воедно да се подобрат условите за работа. Тие се согласија дека за разлика од минатото има значителен напреток за следење на седниците, но се надеваат дека со заеднички напори и овие проблеми ќе се надминат. Знам дека просторните услови во кои што работиме се исклучително тешки. Ние имаме простор во кој што сместуваме максимум до 50 луѓе по места. Од страна на градоначалникот ми е најавено дека до 11 ноември ќе биде реконструирана големата сала во зградата на комитет, кај што во самата голема сала ќе има простор, галерија, кај што ќе можат да седнат новинарите и уредно да информираат од сами седници кои што ќе се одржуваат во таа сала. Присутните новинари се согласија дека е потребно да им се обезбедат подобри услови за работа, но со резерва ја прифатија новината за воведување на акредитација, бидејќи сметаа дека постои можност на тој начин да им се ускрати правото на присуство. Инаку Димитриевски ги информираше новинарите за активностите на советниците за време на летниот период, односно за заедничките патроли со припадниците од Оделот за превенција при МВР. Имено советниците заедно со полицајците посетуваа граѓани при што разговараа за нивните секојдневни проблеми, како и за вооружениот судир од 9 и 10 мај. Едни од најнапоменуваните проблеми на територијата на нашата општина од страна на граѓаните се токму сообраќајниот хаос, уличното осветување, нарушување на јавниот ред и мир, пукањето на семејни веселби, недостиг на лежешките полицајци и комуналниот ред и хигиена, за која што првенствено и самите граѓани говорат и го лоцираат проблемот во нашите секојдневни навики како граѓани. Проблемот на 9 и 10 мај го чувствуваат како еден глобален проблем кој што му се случи на Куманово, но не успеа да ја наруши меѓуетничката стабилност во градот. Наредната седница на Совет е планирано да се одржи на 26 август, а на истата ќе се најдат на дневен ред 30 точки. Меѓу останатото на оваа седница ќе се зборува и за најголемиот проблем во општината, односно водоснабдувањето на градот. Ромскиот јазик да се изучува како изборен предмет бараат родителите на децата кои посетуваат настава во неколку основни училишта во градот. Повеќе од 150 граѓани подпишали изјави во кои се согласуваат нивните деца да го изучуваат мајчиниот јазик како изборен предмет во наставата. Од секторот за култура не се сигурни дека сите тие деца ќе се запишат на училиште.
Повеќе од 150 родители на основци од ромска националност сакаат нивните деца во училиштата да го изучуваат мајчиниот јазик како изборен предмет во наставата. Ова е евидентирано од невладините организации, но не се знае дали сите тие родители на 1 септември ќе ги донесат децата на училиште. Во Куманово постои можност за формирање на неколку паралелки на ромски јазик, особено кога станува збор за училиштата Браќа Миладиновци, Крсте Мисирков, 11 октомври и Христијан Карпош во селбата Перочичо, велат надлежните од секторот за култура. По координација бевме со управата за етнички заедници во Министерството за образование, така да едно изненадувачки добар број на изјави што ги имат подпишано родителите на овие деца, 157 деца се пријавиле за изучување на ромскиот јазик, не факултативно, туку за изучување на овој јазик. Тоа е еден дополнителен предмет за нив, меѓутоа, дали така ќе биде, ќе видиме на 1 септември, кога сите тие родители треба ги доведат дечињата и да, нели, не, тие деца не се само од прво одделение, тие деца се од сите овај одделение што се од основно образование, меѓутоа изучувањето започнува од трето одделение. Во населбата Средорек се задоволни од иницијативата на нивните сограѓани ромскиот јазик да се изучува како дополнителен предмет. Сметаа дека само преку училишна настава децата можат правилно да го научат мајчиниот јазик. Секој си го знае мајчиниот јазик. Секој си го знае. Оти јас знам македонски, али јас сум ром, не можам да бидам македонец. И затоа друго е ако моето дете има и ромско и македонско, зошто да нема? Ако може да има македонско, албанско, зошто да нема ромско? Би требало и порано да има на ромски јазик нешто за децата да учат, а и сега не е лошо пример да има дополнително нешто да се додава на ромски јазик, за да сватат децата и на ромски и на македонски. Тоа не е лошо пример ништо. Добра идеја би било и на ромски да има. Па не би било лошо и наши деца ромски да учат малку ромски и да имаме школа и тоа. Иако изминативе години децата од ромска националност имаа можност да го изучуваат мајчиниот јазик како втор, сепак напорите на локалната самоуправа не вродија со плод. Заради тоа годинава општината презеде посебни мерки во однос на запишувањето на децата роми, односно во соработка со невладиниот ромски сектор и здруженија на граѓани издејствува 157 изјави од родители за изучување на јазикот како дополнителен предмет во основното образование. Оштетена патна сигнализација и несовесни возачи се најчестите причини поради кои кумановци стравуваат сами да ги пуштат своите деца на училиште. Од Одсекот за превенција при СВР Куманово информираа дека по увид на недостатоците во патната сигнализација доставен е записник до локалната самоуправа. Во меѓувреме се подготвуваат едукативни програми преку кои учениците ќе научат како безбедно да учествуваат во сообраќајот. Учениците кои следат настава во училишните згради во централното градско подрачје не се безбедни на патот, тврдат родителите. Тие велат дека не се осмелуваат да ги пуштат децата сами да одат на училиште поради тоа што се загрижени за нивната безбедност, а причините за тоа се оштетената патна сигнализација и несовесните возачи. Затоа се обврзани да ги водат и пречекуваат децата. Поголема контрола, контрола нема никаква. Кај се сообраќајци? Еве, дали мислите дека возачите се совесни додека возат? Не. Поготово млади не. Млад види авто, не гледа ни брзину, ништо, шиша. Али прво е за мене основно е сообраќајци треба да видат сега кај се, ја цело лето сум укомано, ни еден сообраќајц не видов да дојде. Не, деца не се безбедни. Деца не се безбедни. Не се безбедни многу. Затоа што нема доволно исто обележан пешачки премин. Кумановци тврда дека нивните деца и самите тие ќе се чувствуваат побезбедни во сообраќајот доколку се постави адекватна патна сигнализација и соодветно да бидат казнети оние кои што ја оштетуваат. Што дека ги има знаци, што дека има кај гледате у Куманово пешачки премин да одбележен? Има негде одбележен? Јас сум кумановец. Ја не виде нигде, било е одбележено, али толку години нема нигде ни еден премин одбележено. Треба да има позорникари, полиционери.
пешачки перемени да се оноди. Ова култура возачка е на ниво на нулу. Друго, мора дедо и баба да га води дете, ако не га води дете дома нема да стигне. Тоа е 100%. Виолета Богдановска од Одсекот за превенција при СВР Куманово нагласи дека во пресред на почетокот на учебната година полицијата ќе превземе мерки за зголемување на безбедноста на учесниците во сообраќајот. Во таа насока направен е увид на патната сигнализација околу училиштата и е доставено известување до локалната самоуправа за обновување на дотрајните сообраќајни знаци и поставување на нови онаму каде што е потребно. Воедно, значи, преземаме мерки, подготовки како да се почне едукативниот дел со учениците, почнувајќи од најмладите сместени во градинки, оние до пето одделение како нижа група нели на ученици, одделенска настава и секако из учениците во средните училишта. Воедно со тоа ќе упатиме апел до сите учесници за во сообраќајот дека почнува учебната година да се има во предвид дека децата се повеќе ќе бидат присутни и да се внимава на нив. Едукативниот дел ќе се спроведе преку прикажување на филмови со практични совети за безбедно учество во сообраќајот со слоган „Сообраќајот не е игра“, а по возрасните ученици ќе учествуваат на практични вежби и квизови на кои ќе може да го покажат стекнатото теоретско познавање на сообраќајните правила и прописи. За безбедноста на децата во сообраќајот битен фактор се сите. И наставниот персонал, значи со постојано укажување, особено родителите, значи со правилно учење од дома, дека секогаш треба да се внимава, па понекогаш и кога си во право, првенствено треба да го гледаш својот живот и својата безбедност. Во летниот период, СВР Куманово организираше неколку сообраќајни поуки за сите учесници во сообраќајот. Целта на овие поуки е да се намали бројот на казните учесници во сообраќајот и да се подигне нивната свест за почитување на правилата и прописите, вели Богдановска. Таа нагласи дека со ваквите мерки успееле да ја издигна свеста на возачите на повисоко ниво. И со тоа нели се изголемени мерките за нивна безбедност, меѓутоа се уште постои сообраќајна, така да кажам, некултура кај другите учесници во сообраќајот. Првенствено еве сега зборуваме нели пред и околу училиштата, бидејќи тука има луѓе кои што не им даваат предимство на децата на пешачки премин, луѓе кои што возат со брзина поголема од дозволената или пак се движат спротивно на сообраќаен знак. Инаку недавање на предимство на пешак на пешачки премин се казнува со 300 евра, постапување спротивно на сообраќаен знак со 35, за возење под дејство на алкохол казната изнесува од 250 до 400 евра во денарска противредност. Оној кој што ќе биде фатен на дело при оштетување на јавна инсталација или кражба на патна сигнализација ќе одговара за кривично дело. Иако сезоната на црвениот пипер е во полнек, неговата цена се уште е висока, се жалат граѓаните. На денешниот пазарен ден пиперот се продаваше по цена од 70 до 80 динари, во зависност од квалитетот. Скапи беа и красавиците, крушите и карфиолот. Пазарџиите се правда дека главна причина за високите цени се лошите временски услови. Изгор цени на Кумановскиот пазар. Особено одскокнуваат цените на пиперките, краставиците, карфиолот и крушите. Иако продавачите имаат полни тезги со овоши и зеленчук, сосема е мал бројот на купувачи. Тие потврдуваат дека годинава, за разлика од лани, цената е повисока на краставици кои се продаваат по 70 денари, како и пиперките. А главна причина за тоа се големите горештини. Додаваат дека нивниот труд се уште стои во нивите, бидејќи нема кој да го купи. Иначе не е оној да кажем, али главно ми е добро. Саки и тај сезона да луѓе немав толку и школа, и зимница, и све, али, слава Богу, добро е, добро и тако е. Ми што работиме, земјоделците, све остана паприки, патлиджани, зелке, све у нива. Никој нема кој да купуваат. Грагота и срамота да дозволим на овој степеност, право да кажеме. Поминатото поголемо беше продажбата. Поминато поголемо и не малку повише беше, ама секој годен иде надоле, секој неделе надоле иде. Секој дан надоле, знаш. Тоа е веќе не знам докле ќе идемо и што да работиме, не знамо ни ми. Ни ми немамо сметка да работиме и не може више да работиме, готови е. Сега е поголема продажбата во според со лани. Не, помалку. Помалку порано е повише било злато и поевтино е било. Сега помалку. И луѓе некако послабо има.
нема толку луѓе. Граѓаните кои што повеќе прашуваа за цените отколку што купуваа, нагласија дека годинава цените се малку повисоки. Тие не помнат кога краставиците биле волку скапи, исто како и лутите пиперки. Вела дека поради финансиската состојба мора да го ускратат задоволството од одредени намирници. Кој има пара не се скупи, а кој нема скупи се. Споредно со лани. Па она иста кома е цена, беше и лани, беше од 50 до 70, тако беше и лани, тако. Негде поскупе, негде има поевтине, негде поскупе. Куде како најдеш? Не знам, дали поплавите, дали сушите, нешто, или трговците сами, можда, не знам. Да, но што најмногу е зголема на цената? Па на пиперот. Посебно лута за пиперка. Иако денеска е четврток, може да се каже дека на зелениот пазар е сузема обичен ден во неделата. Во касарната Боро Менков утре во 11 часот и 30 минути ќе се одржи свеченост по повод примопредавање на должноста командант на Здружината оперативна команда. За нов командант на Здружината оперативна команда е поставен бригаден генерал Васко Дјурчиновски. На свеченоста се очекува да присуствуваат министерот за одбрана Зоран Јулевски, началникот на генералштабот на РМ и досегашен командант на Здружината оперативна команда генерал подполковник Методија Величковски. Командантите на починитите единици на генералштабот на РМ и командантите на починитите единици на Здружената оперативна команда. Времето денеска беше облачно, дуваше северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 30 степени, а минималната 18. Утре не очекува умерено облачно време со повремен дожд. Максималната температура ќе достигне 29 степени, додека минималната 17, ќе дува северен ветер. Ова беше последната информација во ова издание на Дневникот. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам пријатна вечер.